Во дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Во националниот парк Галичица врие од пештери. Истите нудат голем потенцијал за развивање на туризмот. Психолозите велат, педофилијата е производ на неканализирана социјална мрежа. Бројот на педофили и стравот кај малолетниците постојано во пораст. Денеска се спроведе вториот циклус од екстерното тестирање. 20 ученици од Братство Единство воопшто не се појавиле на тестирање. По 15 години наскоро отварање на реновираниот Центар за физикална терапија во градската Обшта болница 8 септември во Скопје. Од денеска започнува испитувањето на почвата во поплавените региони. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме во продолжение. Трите топ настани кои што го одбележуваат денешниот ден. Пештерите на Галичица нудат голем потенцијал за развивање на туризмот. Се повеќе пријавени случаи на педофилија. Како да се заштитиме? Силен тајфун ја погоди Јапонија. Откажани 400 летови. Останете со нас, почитувани. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Во националниот парк Галичица врие од пештери. Заврши експедицијата на спелеолозите од спелеоклубот Галичица, кои што во соработка со Прилепскиот златоврф истражуваа неколку пештери на ова место, за кои што рекоа дека се голем потенцијал за развивање на локалниот туризам. Пештерите и јамите на ниво на држава во моментот спелеолозите ги користат единствено за спортска истражувачка, а за само три од нив се е наменети за туристичка дејност. Заврши спелеокампот за истражување на пештерите во Националниот парк Галичица. Според спелеолозите, на ова место врие од пештери. Годинава тие работеа конкретно на истражување на новите 7 пештери, од кои 3 се под вода. Нивната цела истите да бидат мапирани и обезбедени и да станат дел од туристичката понуда на Охрид. На кампот годинава, која е трет поред и е во соработка со Прилепскиот спелеоклуб Златоврв, се истражуваа пештерите, ветри гумења, свинска стрна, војла и горно студино, вели Александар Гулевски од организацијата Boton Time. Се врши истражување, односно рекогносцирање на терен по карстните поли на планината Галичица, односно карстните поли на Суво поле, Асанджура и карстното поле Дупкана. Се вршеше рекогносцирање на терен заради откривање на нови пештери во потегот од подврвовите пресека Томорос и Пеглук, при што беше преоден терен од неколку хектари. Во туристичката пештера Саматка имавме таму исто, зашто Саматка е многу, многу специфична пештера, има многу информации во неа. Исто и таму вршиме ние паралелно испитување и утврдување на старост на пештерата. Според Гулевски, сега е моментот спелеологијата во Македонија да добие совршена димензија со цел поголем развој на локалниот туризам. Тоа значи дека мора посебно да се осигураат пештерите за да бидат достапни за туристите кои одамна пројавуваат голем интерес за посета на овие природни убавини. Сега за сега не постојат услови за развивање на туризмот во оваа област. Имаме ние овдека можност за туризам спелеолошки, само тоа треба малку да се средит. Има да 2-3 пештери кои би можеле туристи да ги посетат, значи да се осветлет, да се осигури некои работи што би можело да се скрши, да падне патека, значи природно све убаво и можеме и тоа.
Инаку во Македонија има околу 200 пештери, што би можеле да значат успешна и доходовна гранка на локалниот туризам. Пештерите и јамите во моментов спелеолозите ги користат единствено за спортска, истражувачка, а само три од нив се наменети за туристичка дејност. Се поголем е бројот на педофили и деца истраматизирани од злоставување и од болни умови. Според поголем дел од психолозите, ваквата состојба е алармантна, затоа што летово скоро и да нема ден кога педофилството не е на ударна страна. Најголемиот виновник, производител на вакво ментално пореметување кај индивидуи, се должи на неканализираните социјални мрежи. Од ден во ден се поголеме бројот на случаи на педофилство, злоставување и тоа најчесто кај малолетни лица. За само два дена викендов регистрирани се два случаи на педофилство, во кои 64-годишен маж злоставувал 4-годишно девојче, а 18-годишен скопјанец преко Фейсбук се обидел да навлече малолетно девојче на порнографија. Според поголем дел од психолозите, ваквата состојба е алармантна, затоа што летово скоро и да нема ден кога педофилството не е на ударна страна. Најголемиот виновник кој произведува ментално пореметување на индивидуи се должи на неканализираните социјални мрежи. Траумата секогаш ја сносуваат децата. Мислам дека со социјалните мрежи значи се даде поголем распон, значи на комуникација, ма комуникација значи како виртуелна што ја кажуваме, значи комуникација дури со нереалност. Ја затоа сметам дека сепак со социјалните мрежи му се даде малце поголем простор, значи на тие што не се изживеани, да кажам, во животот или што не покажале во стварноста, да ги искористат овие социјални мрежи. Сметам дека сепак тука еден момент и големо влијание имаат што не се цензурирани и канализирани од страна сепак на семејството, на родителите. Зошто мислам дека секое дете, значи дома не е под надзор на родител, значи со кого е во комуникација или колку време на пример застанувајте и пред компјутер. Значи секако вид на фотографии имаме, значи од најситни детали што се за семејството, значи до навлегување во ептем интимните работи на едно семејство. Значи ако веќе сакаат да ги искористат во тие за корисни цели, јас разбирам, значи преку социјални мрежи можеш да се најдеш и да стекнеш пријателства, но од друга страна ако навлегнеш во интимниот дел од семејството, веќе отвараш вратата, мислам, на тие баш што се, да кажам, болни умови. Настеска вели дека педофилијата е болест која најчесто се манифестира кај луѓе кои не можат да си ја пронајдат својата личност, па туѓото злоставување го користат за присилно да се истакнат во општеството. Според неа, нивното прекривање од очите на јавноста доведува до што помасовно размножување. Тоа како дел од значи од склопот на личноста кој што не се нашол својот идентитет. Значи тоа е една состојба која што сепак може да се канализира, но ако со време се виде и се потикне. Но за жал и кај нас и како што гледаме во светот сепак не е некако законски не е, мислам, решен од правниот аспект. Психологот апелира до сите родители да посветат особено внимание во правилниот начин на воспитување на децата, за самостојно да ги заштитат од лошите облици на ментални пореметувања. Гледајте, бидете повеќе со вашите деца. Значи, социјалните мрежи користете ги сепак за корисна работа, користете ги за децата да напредуваат, а не користете ги за да слободни сте вие, а децата стојат без цензура и гледаат нешто што не треба и паласираат работи кои што се дел од вашето интимно живење. Со име, слика и адреса, осудените педофили од 2012 година се објавени на интернет. Во регистарот тие ќе останат најмалку 10 години, пошто ако не го повторат делото, ќе може да бидат избришани. Сепак, статистиката покажува дека педофилијата останува најчестото повторувано кривично дело. Регистарот е достапен до целата јавност. Надлежните институции и понатаму се надеваат дека со ваквото јавно објавување на осудениците, бројката на злоставувани деца ќе биде намалена, што не е случај во моментов. Денеска се спроведе и вториот циклус од екстерното тестирање. Најголем дел од основците во Охридските основни училишта екстерното тестирање го поминале уште во првиот циклус. Многу мал број од нив кои што поради различни причини го пропуштиле првиот рок полагаат сега во августовската сесија.
Се спроведе и вториот циклус од екстерното тестирање на учениците во августовската сесија. Сите оние кои поради најразлични причини го имаа пропуштено првиот циклус од екстерното тестирање, овие дена се тестира. Во Охридските основни училишта Свети Климент Охридски, Григор Прличев, како и во основното училиште Кочорацин во Охрид, учениците уште во првиот циклус го завршиле тестирањето, а додека во основното училиште Христо Узунов тестирањето се одвиваше тековно и без никакви проблеми. Денеска и во петокот се полагаше и во нашето училиште, некаде околу 7 ученици беа застапени, дел од нив полагаа во петокот, дел ево сведоци сте денеска го полагаат и со тоа завршува тој процес на полагање на екстерното тестирање. Во основното училиште Братство Единство пак 9 ученици полагаа во августовската сесија, и тоа од албански и македонски паралелки. Во ова училиште, како што соопшти директорот Муамер Доку, двајца ученици воопшто не се појавиле на тестирањата. Голем број активности за санирање и адаптација се превземаат во основното училиште Христо Узунов. Се реновираат и адаптираат учелниците, се поставува нов пот и плочки, се со цел да се обезбедат услови за беспрекорно одвивање на наставата во наредната учебна година. Активностите се помогнати од страна на локалната самоуправа и секако од партнерствата и пријателствата на училиштето со други компании. Во основното училиште Христо Узунов се започна со редовните активности за санација и адаптација на училниците, холовите и другите простории во училиштето. Директорот на ова училиште Тони Симоновски вели дека оваа година приоритет во овие активности за училиштето представува оспособувањето на една просторија за дефектолог, кој од следнава учебна година ќе почне со работа во ова училиште. Тука е во најголем приоритет ни е целосно опремување на кабинетот за дефектолог, кој што минатата година го добивме тоа работно место и веднаш правиме едно катче, кај што дечињата ќе се чувствуваат доста добро, така да ќе има услови за посебна настава со нашиот вработен дефектолог. Покрај тоа во училиштето се превземаат активности и за измена на дел од училишните подови, санирање на плочки, тоалети и помошни простори со најквалитетни материјали, вели Симоновски. Тој додава дека со овие активности во голема мера се обидуваат да ги подобрат условите за редовно следење на наставата и секако да им се обезбедат потребните услови на учениците. Правиме поголем број на училници, ги врсуваме, значи, а секако дека се прават и подовите во некои училници кои што се застарени. Голема благодарност до локалната самоуправа кој што ни помага во реализацијата на сите овие проекти, но секако тука ги имаме и нашите пријатели. Активностите треба да финишираат до крајот на месецот, односно до стартот на учебната година, со што учениците ќе има нови и подобри услови за образование. Центарот за физикална терапија при градската општа болница 8 септември целосно се реновира. Се очекува за 20 дена центарот целосно да биде завршен и ставен во функција. По 15 години наскоро отварање на реновираниот центар за физикална терапија во градската општа болница 8 септември. Министерот за здравство Никола Тодоров заедно со директорот на болницата Сашо Стојчев денеска изврши увид во градежните работи. Овој дел тука каде што сме сега не работеше 12-тина, може и 15 години, посебно делот на базените, а е од исклучителна важност во делот на терапија на лицата кои имаат потреба од физикална терапија. Имајќи во предвид бројот и обемот на пациенти во болницата кој што постојано расте и типот на пациенти, ово одделение е повеќе од потребно. Имајќи предвид дека делот на физикална терапија во 8 септември е исто така особено развиен и со огромен број на пациенти. Министерот посочи дека Центарот за физикална терапија ќе биде во функција на најмалку 200 пациенти месечно и околу 60 деца, а со новите услови кои што ќе ги има, во Центарот ќе се овозможат подобри резултати во делот на хидротерапијата. Со инвестицијата ќе одговориме на потребите кои што ги имаше оваа болница. Инаку инвестицијата е некаде околу 25 милиони денари, само за инфраструктурата и околу 2 милиони денари е новата опрема која што е набавена во 8 септември за овој сегмент. Инаку вкупната нова опрема која што имаме или во тек на набавка во 8 септември е над 95 или 97 милиони денари. Директорот на болницата 8 септември Стојчев посочи дека во болницата веќе успеале да се развијат повеќе одделенија со огромен број на пациенти,
на кој им е потребен токму ваков центар за физикална терапија и медицинска рехабилитација. Ценејќи дека имаме центар за мозочен удар, а тие се првите кандидати кои ќе бидат лекувани тука, дека имаме одделение за ортопедија и травматологија со над 500 големи операции на колкови замени на колена, така да ние ќе бидеме способени да ги згрижиме не само нашите, туку и пошироко. Во овој момент, во овие услови, без овој дел, ние згрижуваме близу 200 пациенти секој ден, работејќи во прва и во втора смена. Целиот проект треба да се заврши за 12 до 15 дена. Од денеска се започна и со испитување на почвата во поплавените региони. Првите анализи ќе се прават на горниот дел од теренот каде што водата е целосно повлечена. Професорката Татјана Миткова од Факултетот за земјоделство и храна, која што е во експертскиот тим за анализа на почвата, вели дека ќе се проценува составот на милта, микробиолошката анализа за присуство на патогени микроорганизми, а на делови и анализа на тешки метали. Покрај поплавените подрачја во Скопско, останатиот дел од Македонија може да се започне со подготовка на нивите за есенска сеитба, велат од Управата за хидрометеоролошки работи. Ангелко Ангеловски вели дека температурните услови се добри и дека влажноста на почвата е на задоволително ниво. Професорката Миткова ги советува земјоделците да внимаваат на резултатите од испитувањето на почвата, бидејќи од нив ќе зависат сите едни препораки и действија за обработка на почвата. Во моментот земени се мостри за микробиолошки анализи од горниот дел на теренот, значи треба да помине извесно време и мерките што понатаму ќе следат ќе зависи од помене од присуството на патогени микроорганизми. Таму има сериозни земјоделски производители, значи луѓе, земјоделци кои што живеат од земјоделството и ние сме во конекција со тие затоа што на нас за 3 години тие веќе ги ја носеа почвата нивна на анализа кај нас, ги слушаа нашите препораки. Голем дел од нив сериозно ја применуваат добрата земјоделска пракса, што значи јас ги би ги посоветувала да не брзаат, сепак да почекаме да видиме каква е состојбата со патогените микроорганизми и потоа ќе одат препораки, значи ќе се испита составот на тињата, во смисла на тоа ќе се испита содржината на органска материја, содржината на нутриенти. Привршуваат подготовките за 55-тото јубилејно издание на реномираниот фестивал Струшки вечери на поезијата, кој што според директорите оваа година ќе биде динамичен, атрактивен во насока на развој на публиката, да се привлече нова читателска публика, но и да се задржи фестивалската, што севкупно ќе биде само смело наметнување на нова фестивалска ера. Се завршуваат последните подготовки во пресрет на 55-тото јубилејно издание на Струшките вечери на поезијата. Како што најавија директорот на фестивалот Мита Стефовски и председателот на управниот одбор Славе Ѓорго Димовски, ќе следуваат низа промени на концепцијската структура. Фестивалот ќе ги задржи автентичните промоции на писателите и сето она што е препознатливо низ годините. Директорот на фестивалот Мита Стефовски вели дека годинешното издание по многу нешта ќе биде пресврт, особено за што го знаат фестивалот од друга страна и во неговата суштина. Годинава ќе внесеме значајни промени во она што представува фестивал, како што и веќе и минатите години најавувавме, од оваа ќе го спроведеме. Ова го правиме со цел фестивалот да биде динамичен, атрактивен, да работиме во насока на развој на публиката, да привлечеме нова читателска публика, но и да ја задржиме фестивалската. Годинава според најавите ќе се забележи драстична промена во содржината, која ќе овозможи учесниците да бидат подетално и посеопфатно представени во рамките на фестивалот, вели Стефовски. Внесени се и нови форми и нови локации, но ќе се задржат и старите, како што е портрет на актуелниот лауреат во Света Софија во Охрид. Годинава добитник на Златниот Венец е Маргарет Етвуд за незиниот исклучителен придонес во поетската уметност со особениот творечки пристап во третирањето на темите на отуѓувањето и неможноста од комуникација, позицијата на женскиот субјект што страда, за тегобноста
искористувањето и подчинетоста во модерниот свет. Ке се обрне внимание и на писателите што пишуваат на малцински јазици или јазици кои не се во официјална употреба, а исто така ке се презентира и антологија на современата австралиска поезија. Како и секоја година, по традицијата што ја негува фестивалот, завршувањето ке се одбележи со поетско читање на Матка во Скопје. Во врска со наградата Браќа Миладиновци и низата препукувања од изминатиот период, според првите луѓе на манифестацијата, овие активности се работат според правилник. Во поголемиот дел од Македонија, особено во планинските подрачја, попладнево има нестабилна облачност на места проследена со пороен дожд и грмеж. Попладнево ќе се задржи нестабилното време со пороен дожд, грмеж и засилен ветер низ Македонија. Поинтензивни процеси ќе има во вечерните и во ноќните часови, кога се очекува и пообилни врнежи од дожд. Во случај на појава на електрични празнања, од Управата за хидрометеоролошки работи препорачуваат поголема внимателност да не се пристојува на отворен простор и под осамени дрвја. Во дневникот на регионалната телевизија од вас следува графичкиот приказ на временската прогноза за регионов. Почитувани, првиот дневник на регионалната телевизија од вас заврши, но вие останете понатака на овој канал. Во проложение ќе имате можност да проследите емисија во која што ќе ги слушнете сите детали за почетокот на фестивалот од Охрид Фест 2016, кој што од вечерва започнува на сцената на Долни Саре. Вечерва вообичаено се започнува со детскиот дел Чунгалунга. Утре, вторник, е вечерта посветена на фолк мелодии, во среда, попа, во четврток е интернационалната вечер, на која што посебно значаен настап ќе има групата Бонием. Останете со регионалната одва телевизија, затоа што токму денес и токму во таа емисија ќе имате можност да добиете и билети за Охрид Фест. Регионалната одва телевизија е медиумски покровител на фестивалот Охрид Фест. Останете со нас, имајте пријатно попладне.